dragi mladeci, пред да ги прочитаме одредбите од Законот за семејство на Република Македонија за односите меѓу брачните другари, вам и на вашите средители ќе ви поставиме неколку прашања на кои молиме едновремено да одговорите. Сакам само да предупредам на законските последици во случај на давање на нетачни изјави. Сметам дека е познато оти за нетачни изјави со това распоред Законот. За младенците, дали доволно се познавате? Да. Дали доброволно стопувате во брак? Дали меѓусебно се запознаете со вашите здравствени прилики? Да. Дали сте роднини? Не. За сведоците? Дали ги познавате едните брачни другари? Да. Дали доброволно стапуваат во брак? Да. Дали сте роднини? Не. Ја молам се сите да станете, да прочитаме теологија од Магичова. Односи меѓу брачните другари, член 6. Бракот е со закон утврдена заедница за живот на мажот и жената во која се остваруваат интересите на брачните другари, семејството и општеството. Односите меѓу брачните другари се засноваат на слободна одлука на мажот и жената да заклучат брак. Врзнината, равноправност, меѓусебно почитување и взаимно помагање. Член 31. При склучувањето на бракот, брачните другари може да се спотат да го земат за презиме, изгледа на едниот или другиот брачен другар, или да го задржат секој своето презиме. Или секој од нив на своето презиме да му додаде презимето на другиот брачен другар. Или едниот брачен другар да го земе презимето на брачниот другар и на тоа презиме му го додаде своето презиме. Член 32. Брачните другари одлучуваат погодбено за водење на заедничкото семејство и за местото на заедничкото живеење. Секој брачен другар е независен во изборот на работата и занимањето. Член 33. Брачните другари секој според своите способности се грижи за задоволување на потребите на семејството. За младенците, дали го разбравте законот? Да. Невесто, кое презиме ќе го носите? Размисли. Него. Младоженецу, кое вие презиме ќе го носите? Невесто, дали сакате да стапите во брак со момчето? Да. Младоженицу, дали сакате да стапите во брак со невестата? Очигледно е дека сакате. Очигледно. Станете, ме молиме сите, малко внимание ќе молиме. Дозволите да вклучиме брата. Драги младенци, врз основа на вашите изјави, законски прописи и вашите подписи, го прогласуваме бракот за склучен. Ви се свитаваме.